Фотографии и видеа кои сведочат за монструозноста на убиството. Вакви беа фотографиите и видеоматеријалите кои беа презентирани на рочиштето во судскиот процес против 75-годишниот Денис Асанов, обвинет за убиство на 79-годишната Борјанка Николова во Основниот суд во Штип. Материјалите кои го прикажуваат местото каде што е пронајдено обезглавеното тело, како и состојбата во која било, предизвикаа вознемиреност кај присутните во судницата. За време на нивното прикажување, обвинетиот Асанов повторно се смешкаше и коментираше дека сѐ било шминка, а на полицајците кои го чуваа без грижа на совест им објаснуваше дека тоа е кај него дома. Од доказите можеше да се види и како со багер се прекопува дел од дворот со цел да се пронајде телото. Обвинителството го товари за кривично дело убиство, извршено при родово базирано насилство. Според обвинението, Борјанка била убиена со нож во неговата куќа, пошто телото било расчленето и делови од него однел на повеќе локации, додека трупот го закопал во дворот. Жената последен пат била видена жива на 5 октомври минатата година, кога го напуштила домот на својата сестра. Нејзиното исчезнување било пријавено на 24 октомври, а на 10 ноември, по наредба на јавен обвинител, полициски службеници во домот на обвинетиот пронашле траги од крв. Потоа обвинетиот признал дека телото го закопал во дворот на куќата. Иако во текот на истрагата дал признание, во судскиот процес Асанов не се изјаснува за виновен. На претходното рочиште сведочеа инспектори од ЦВР Штип, како и роднини на жртвата. Судењето продолжува на 8 април.